Се враќаме назад во студио 1 и како што е практика, после шоуби следува Сергеј и блокот мода. Сергеј, добре дојде во студио 1 и денес. Добре ве најдов, колега Чаловски. Мислам да си продолжам да се обратам на гледачите со прилогот за денеска. Добар ден, денеска ќе продолжиме со она што вчера го открив на Инстаграм, односно со девојката што така сака да се нарече себе си како дизајнер. Па, да видиме. Да. Она е таја истата, што веројатно е дизајнер, плюс е и манекенка. Меѓутоа, некако се прави многу погрешно, а очигледно многу љуби да си носи штиклички со дебели чорапчиња. Не ја разбирам модната поента овдека, гледам само една фотографија која што не покажува апсолутно ништо. Буквално изгледа како да паднала на скали. Тука нема ништо модно, освен нејзината желба да биде модерно. Да се јавам на Анджелина Джоли да ја прашам што мисли. How quaint. Епа. Тоа. How quaint. Ја имаме во друго издание. Овдека морам да кажам дека ми се допаѓа оваа нејзина комбинација, ми се допаѓа таа црна блуза, ми се допаѓа сукњата во пруги на очарите, црвениот кармин во комбинација со торбата. За ова има моден погодок, меѓутоа повторно ова не е дизајн. Ова е, барем јас мислам дека е некоја гардероба која што она веќе ја набавила од некаде па ја искомбинирала на нејзин начин. Леле, еве, од вчера истата слика со штиклите. Ајде, колешке Мерлин. Па но, па шо е тоа, шо беше тоа со штиклата? А овдека? Не, реков јас, она си љуби чарапче на штикла да си стави и мисли дека е тоа мега тренд. Леле, мори мајко. И што е со... Да, колор е у тренд, меѓутоа не вак. Не да изгледа како да земала чаршаф и да го направила да биде како мантил. И како го споила со зелените чевли, а торбичево си го споила со чорапчињата. Страшно. Оп! Ова можам да кажам дека е веројатно нејзината најдобра комбинација. Ми се свиѓа маицата, некој си уличен урбан изглед. Ми се допаѓа сукњата с долништето, одлично искомбинирана со торбичката околу струк. И ми се допаѓаат салонките и фала му на Бога, не облекла во овој случај чорапчиња. За ова има одлична оценка. Браво! Тоа е со нејзе. Во вториот дел, во вториот прилог, решив да ги проверам инстаграм профилите на едни од моите најинтересни инстаграмджи, односно тие што се најактивни на социјалните медиуми. Па да погледнеме. Нешто убаво за очи. Ја најдов Викторија Лоба во едно, да не речам, домашно издание. Перфектна пижама. Највише ми одзема внимание таа нејзина прекрасна коса, која не знам дали станува збор за екстензија или станува збор за нејзина коса, меѓутоа ми се допаѓа многу како е стилизирана, како е накршена на врвовите и ми се допаѓа мејкапот. За Викторија Лоба морам да дадам исклучиво 10-ка, бидејќи ми се допаѓа како она нејзиниот стил го крева на една понагорна и по-софистицирана линија. Ја имаме овдека повторно Каролина, која е скоро и да е непогрешлива, со совршен мейкап, одлична халина и одлична коса. Каролина секогаш изгледа прекрасно. Може би, според мене, повторно, тоа е моје мислење, овдека ќе стоеше перфектно црвен кармин. Бидејќи Каролина со црвен кармин изгледа буквално магично. Ако некој знае да носи црвен кармин, тоа се неколку ретки јавни и естрадни личности кај нас, меѓу нив едната е Каролина. Каролина со црвена уста изгледа буквално како насмевка од милион долари. Ја имаме Лила во трендовски жолта халина од креација на Елена Лука, искомбинирана со одлични наочари, перфектна фризура како и секогаш, и највеќе внимание ми привлекоа чевлите,
кои се исклучителни, не знам дали можете да ги приметите, станува збор за шпицаст жолт. Шпицаста жолта салонка, која од остатокот е прозирна, така да лила повторно има еден одличен моден погодок. И да, како победник на сето ова што се случува кај нас, Бојан Ивановски, во костим од или кардиган и семијаке, брош Версаче и на себе има винтидж наочари Версаче и маицата Версаче со Мерлин Монро, Енди Ворхол, што ја изработи за Донателла. Ретро колекција од 90-тите години, многу ретко се наоѓа, така е, еден голем аплауз. Ова е дефинитивно едно од најпосакуваните модни парчиња, таа маица што ја носи, и многу ретко се наоѓа заради тоа. Ова го прогласувам дека е најдобитната комбинација. У овој случај сакам да прашам што ќе ми каже Мерлин. Ни се бенди се и не иза. Успот на Мерлин Монор денес е роден ден, така да нека е стрекен роден денов. Али да прашам и Мадона што мисли за све ова. Така е. И неа и се свиѓа. Тоа се случува што се случува кај нас. Да видиме што се случува на светската модна сцена. Ја имаме Адриана Лима во тотално црвена комбинација. Мислам дека станува збор за Баленсијага. Кога ќе се одлучите да облечете црвено и да одите ексклузивно во црвена аутфит или облека, секогаш внимавајте. Мора тоа да е перфектно. Црвената е многу експресивна боја, многу експлицитна за носење и е многу ризична. И треба да изгледате многу добро, треба да сте многу згодни и да имате многу вкус. Минималистичка црвена комбинација, перфектна. Ја имаме Бела Хадид во креација на Диор. Фантастично. Искомбинирано наочари, шешир, аутфит, мейкап, се е како што треба да биде. Гледате што у светот се случува. Донателла Версаче продолжува и ова лето да ги форсира, да го форсира необарокот, искомбиниран со пастелните тонови на розево, на жолто, на плаво, што секој може да се пронајде во овој изглед, меѓутоа немојте да експериментирате, пошто можете да изгледате многу лошо ако ова пробате да го направите на лош начин со имитација. Ја имаме Викторија Бекам во нејзина креација, во смарагно зелен фустан со отворен грб, акцентот е ставен на високите портокалови подпетици. Викторија Бекам, како и секогаш, знае да биде уникатна и да го износи тоа на нејзин начин, апсолутен хит. Ја имаме овдека Леди Гага во креација на Долче Габана, во чипкан црн фустан. Тоа што матурантките пробуваат да го ископираат е повторно овој изглед. Гледате како овдека тоа изгледа така, а кај матурантките изгледаше катастрофално. Не е работата да мислите дека станува збор само заради тоа што е тоа Долче Габана, него заради тоа што како е тоа износено и како е искомбинирано. Таа е таа перфектна должина со црни салонки, изразот е паднат на деколтето, нема шлицови, нема камења, нема продзирни глупости на нејзе и акцентот е даден на шамијата околу глава и со наочарите. Перфектно. И мојот апсолутен фаворит, тоа е Дженифер Лопез во креација на Том Форд, исклучително модерна комбинација, варијанти на тема на машки смокинг со шешир. Погледнете колку е се тоа перфектно. И би им препорачал на тие што ги интересира мода или фешн, нека го пробаат овој изглед, да видат како им стои. Не мора сите да сте секогаш во халјени, можете да изгледате многу модерно, многу фешн, многу кул и во едно вакво издание. Јас ке ви се заблагодарам за денеска. Се гледаме со мене од идната недела. Нормално од понеделник, имајте убав викенд, а јас ке ја повикам Мадона за да ве отпратам.